Добро вечер на сите со кои тргнуваме напред и влегуваме во нова авантура наречена, одака скромно, нема љутиш. Така е, нема назад, нема повлекување, само одиме напред. Иако постарите наши често кога сакаат да кажат за нешто што било убаво, ама порано, велат напред беше многу поубаво. И јас никогаш не сум на чисто за време велат напред или за некоја поза при водење љубов, а? Но добро, јас ете барем размислувам што сакале тие да кажат, а децата наши, не ги боли уво за нас, а не пак за нив, нели, оние наши постари. Се променија и направија се по свое. Сега не знам јас дали тоа е добро или лошо, ама сега и кога пеат, не пеат, туку рецитираат така нешто или рапуваат помодерно. И не само тоа, порано, знаете, во кафеана се пееше, а во полиција се молчеше. Сега обратно, во полиција пеат како врабци. Во полиција пеат, а во кафеана наместо да пеат, сега молчат. Ни да зуцнат од и модерни времиња дојдоа. Денес скоро секој во кафеана оди, ама со жена. Со другари никако може да биде опасно. Мислам, од женска страна може да дојде опасноста. Мораат да прават мажите компромиси, од и не им се спие по тераси. И тоа има. Тоа е тоа кога клучот дека е жената. И така излегува дека кај нас се сведува на интерес. Да, со децата се договараш како и со жената. Ако сакаш нов мобилен, велиш, има да се поправиш на школа. И он се поправа веднаш. Ма се убива од јадење. И тоа од јадење кој им го приготвува и угодува таа што би требало тебе да ти угоди на разноразни начини, не само за јадење. Кога тие ќе посакаат некакво јадење, таа им го прави тоа и тоа дупло ако треба, а кога ти ќе посакаш, вели, не можам сега без од деца сум, направи си сам или земи нешто што има таму, снајди се, ништо нема. Како бе можам да земам нешто што го нема, Нешто од ништо. Се е интерес, се. Освен еден пример имам, го паметам многу добро, кај што има ептен сакање. Тоа го почитувам сакање на максимум. Жена една оди пред трафика и пред, нели, од надвор. И вели на таа продавачката у трафика, вели, имате ли вие кондоми XXXXL? Продавачката вели, имаме, сакаш? Сакам, да, сакам. Сакам да видам кој ќе ги купи, ќе почекам тука. Јас пак во овој момент сакам да ви ги представам нашите пријатели, како што е Државната лотарија, како наш покровител. Игрете Лото 7, семена традиционална игра, бројчиња 7, од 37. Само 7 треба да погодите, ништо повеќе. Можете и 8 да играте, 9, но тоа е се веќе некои системи кои за мене се неразбирливи за сега, но јас сум млад и талентиран, кој знае, натаму може и ќе дознам. Се шегувам, многумина од вас знаат како одат тие, секоја среда и сабота, тоа сите го знаат, излекувањето е. Главната премија, што мислите, над 70 милиони денари, ма сигурно 72-3, да. Немојте да заборавате играта Джокер, таму не е толку добивката, но за многу мала доплата можете да добиете голема награда. Гребете и гребки, модерно е тоа секогаш, бројни се ги има над 10, повторувам постојано. Калинка беше последната, ако добро се сеќавам, но тие постојано вметнуваат некои новитети. Гребењето е добро, атрактивно, можете и да подарите некому гребка, да, ете го изненадите и можеби му донесете среќа. Веднаш до нив се и останатите наши подржувачи пријатели, меѓу другите Бучен Козјак, со оние превкусни и здрави млечни производи. Што да кажем, од оној јогурт, пробиотик, биоактив, пробиотик, такви нешта кои што навистина влијаат да можеме да конзумираме храна подосна, не во неограничени, ама во големи количини, онолку колку што ни е потребно. Има секогаш се, ќе ги најдете во секој драгстор, мислам на тоа се, дека има се од нивните производи. Алфи Техно Центар ги има и во Скопје и Гуманово, преубави продажни салони, каде можете да најдете навистина се и за дом и за канцеларија. Не знам колку производи има, па не знам, не верувам дека и тие точно знаат, освен ако не направат попис. Премногу, над 5000, над 30.000 мислам дека еднаш ми рекоа. Тоа се, навистина, премногу и сите се добри и користни. Производите на Арис исто така користни, прават чисто ренто,
практични се за употреба и секогаш обезбедуваат чиста околина и така убав пријатен мирис. И на крај, секако нема да заборавиме да ве подсетиме на преубавиот амбиент и момент кој ќе го доживеете во етносело Тимчевски ако ги посетите и секако во нивниот ресторан Еден, ако се одлучите да направите некој тип на веселба. Вечерва ве очекува една така возбудлива, необична епизода на Нема љутиш. Гарантираме, оти ќе уживате, па затоа погледнете што ќе видите. Јадна сама, нема никога. Па не ли е жал? И ако ли кај ќе носиш, не видела она ништо. Не виду кад ви кажую. Врти се Србенда и се дере, Лиљана. Долази овамо, тражите неки странец. Ставре, па има институција, бе. Има доктори, бе, отиди куде доктора ќе ти препише. Уствари не мора да идеш никуде доктора. Па после се криеш од деца кад се жениш и на крај дојдеш до тој дередже да се криеш од жена. Бомба, погледни го бежи ти се. Разведе се пред некој година, а саке од најубави години. Мора некако да го докачу. Мене не ми е јасно како можеш још да го изневеруеш жената. Па не ли е срамота, бе? Греота бе, не срамота. Ја тоа жал га праву. Бре, од жал га правиш, бре. Стварно од жал га праву. Па и да стави се ти на њојно место, бе. Ја имам си го жена, бе. Нели? Жена ми имаме мене, а она, бе, душичка, јадна сама, нема никога. Па не ли е жал? Фала многу на понуду. Неќу да се ставу на њојно место. Колку сакаш? Ја да понудам? Добро. Ајде кажи, а? Ама докторе, ја не дојде за тој. Куде вас? Ја дојде зашто не виду. Ајде бе, не видиш. И ако ли кај ќе носиш, не видела она ништо. Не виду кад ви кажую. И еве, например, видиш го оној муву ти, онамо на онај црт. Па виду го, нормално. Па видиш, ја не го виду. Добро. Ајде кажи, а? Апе. На македонски каса. А срби викав оједа. Прво што ми текнуе дешавка кад Кумановаc фатија девојку београѓанку. Тамо студирае. Отиде куде њума, звони он на врата, отвара таткову, а до njega пудлица и вика батка: "Дома ли е Лиле? Апе ли се Джеки?" Врти се Србенда и се дере: "Лиљана, долази овамо, тражите неки странец." Друго што ми текнуе е дека у сваку групу на деца до 3 години у градинку има едно дете кое ги апе други деца. Родители викав дека е хиперактивна, а васпитачка, тоест учителке, дека е изфрустрирано или ти незадоволно од нешто. Храну, однос на други деца према njega и така далje. Трето па што не ми текнуе, него сам видеа с моји очи, е табла на врата на двор на кој пишуе: "Пази, куче лае", па 3 тачки. И продолжуе: "А газдарица апе." Ја чувам куче и стварно, куче лае. А газдарица, ке си ќуто. Се се прашуju, дали ти знаеш за оваа информација? Читаја сум дека научници докажале
дека 1 децилитар ракија дневно нешто е добро за здравје на човека, него и малко. Малко. Све ви малко, бе. Малко ти ракија, малко ти плата, малко ви пензија, малко ви демократија. Све ви малко. Ма мене ми малко ракија бре, за друго, знаеш и колко ми брига. Гледа колко си паја, види сам, ја, види. И плюс и види бе, влак до ракија. Гледа. Не е тој влакно, Дране, тој е црта. Црта? Да. Зашто бе црта има на чаш? Епа, да знаеш дека до туј се сипуе ракија, до црту. Да знам. Да. Не бе, ти да знаеш бе. Штом знаеш, треба да си пуеш до туја бе, сипи до црту бе, што ме крадеш бе, гледа кој си сипае. Ај одма да сипиш. Одма. Сипу, ама ке ќе престанеш да се пишуеш куде мене у тетратку. Види го тетратка, Дране, све црта до црту, како Робинзон Крусо си биднаја. Кој е тај? Не го знам. Ти знаеш ли? Па ја не ga познавам Робинзон Крусо, ама чуја сам за njega. Кој не ја чуја за Робинзон Крусо? Не го познаваш, а даваш му на цртку да пие и на njega. А на мене не ми даваш бе, и свак ден сам ти тој. Срамота, одма да се сипае. Значи му обетнај ќе да право. Сипи. Робинзон Крус. Што бидна? Па ја, док да зажмуру, овој паднае. Па не е фер, бре, мајко му. Па цел месец го чекам овој бокс меч, оно, готово за 15 секунди. Сак знаеш на мене како ми е. Еј, пред да зинеш и да отвориш уста и да прозбориш, да ти кажу одма дека не е још решен проблем меѓу мене и оној мој, још еден дневен ред. Па добро, бе, ставре, смени дека нема ред. Ја, не може. Јас сум тврд, бре, карактер не попуштам. Него на некои други места сам мек, тој ме јаде. Ставре, па има институција, бе. Има доктори, бе, отиди куде доктора ке ти препише. Уствари не мора да идеш никуде доктора. Отиди у аптеку, купи си Виагру, решен проблем. Виагра? Бог да чува и да брани. Бежи, бре, Виагру, зема еден пут, така, док зима, она една ми падна. Тражи, не мога нигде да го најду. Буду се сабајле, пола паркет подигнат. Па таква е Виагра диза. И више не ли зима? Не, зимајшам пути и оттак више не, зашто почнат тебе да те загледуju. Како бе, мене ке ме загледуеш? Па тако е, што да праву? Жена не беше дома, не дојде од работу, а ти натапа се на гости, како што знаеш, не викан, и ја што да праву? Мушко сам, мора некога да загледам. И заптај си се бре за тој Виагру, па ме ако ми е до тие работи, бре, па се стојко, па ја ќе зему нешто на природну базу, бре, тоа вештачко. Што има тој на природну базу, бе, ставре? Какви травки има, па ти мешав људи, има турски мед, има. Бре, турски мед, какав е тој турски мед? Од братска Турција. И тој реагира. Можда за тој дека... На кога реагира? На женски, бре. И тој само на женски реагира. Да. Пробаја сам. Тачно знам дека само на женски. Пробаја сам и на мои овце, и на козе на комшу. Не реагира. Само на жено моју. И состои мекојче до куде го дотерамо? Не сам, бре, мек ја на тој место што ти сакаш да ми ga натепаш проблем. Не сам. Мек сам у душу, бре. Попуштам многу. Многу попуштам, такав карактер сам мек. Али решија сам ке се бењам.
Ке се менја Ке се он. менја. Абе, Вук длаку менја, карактер не менја. Абе, Вук си е тој пагец и дави. Ќе дави, он ќе дави, ама на друг начин ќе дави. Не ми ти мене збори за Вуци, овде преко главу ми е. Кажуј ти, решија сам да се менјам и одма пројде на план. Зема и го најде проблем. Промени го проблем, бре. Не е проблем бие у мене. У кога е проблем, бе, Ставре? У njenu lepotu, У Снајку. u Snajku. I ja odnovu vikam, bili, Snajke mi mora da pоработимо малце на тој лепоту. И? Па, са и, тоа е многу лако, викам, ти ќе земеш, ќе се нашминкаш малко, ја ќе джапну едно, 2-3 ракије, што 2-3, 7-8, нели, и одма, оно кој малце да ми се чини поуба. И нашминкали се Знајка? За тебе знам, нек си се нашминкаја, нацртаја си се. Шминкава се кој ѓавол, бре, оно од свадбу не се шминкава црна, па се не види. Него, ајде, некако, викам ти, после 6-7 причини ми се такој како симпатична и ја би накасно убацу ти еротски филм. Да гледам. И ја одма почна да се врту како црво дрво, а она да се копешка натамна. Копешка? Чекай бе, ти објасни ли на људи што значи копешка? Копешка? Значи, копешка, не лепешка. Копешка значи врти се, не знае куде му е место, не знае куде да застане, Добро. шуњка се натамнавам, не знае куде да седне. Тоа е копешка. Значи, знае људи, тој Копешка. сака нешто да направи, не знаеш што Да, за себе. сака нешто да направи со себе, не знае што. Тоа е копешка. И тако, ја, се ставре, копешкам, она тако и она, и викам, саке прав момент да убацу порно филм. Такете порно. Кад почнава да работи, туго, не издржава на многу. Ја викам, Злато, што мислиш за овој? Она вика, па не знам, Злато, да пробам и ми овој, ако не. Снајка вика такој. Да. И? И што и бре? Па куде ја у тој ни едно време да најду још тројица да работимо исто тој бре? А и ти не умеш да се натпаш на гостите и вечер како што умеш ден викенд да дојдеш, па бар ти да се придружише. Не мора повише. Упропастија си ми вечер, да знаеш. Пиме, чудна работа. Гледајќи овој ракију како на кафе, а гледам, замисли, текна ми на секс. Да се чудиш. Мајко му, мисло си, тој секс много чудна работа. Знаеш, од детството ти тој почиња. Прво, нели криеш од родители кад малаш девојчиња за тие работи, па после се криеш од деца кад се жениш и на крај дојдеш до тој дередже да се криеш од жена. Ама, тој ти овие твои години може да се криеш. Ја уопште не се крив. Не, бе. Ја кад дојду дома не се крив. Не. Ја легну и одма си заспија. Ако случајно не заспива одма, право се мртав. Гурен. Све. Скроз. И так се растрчи оваа мојата. Чисти чарапе нови. Веш чист исто. Бела кошуља. Одело. И ја кад стану за бајле, за на работу, све спремно. Лепо се и си отиду. Чиста работа. Виж, чиста работа, а чудна работа, мајко му. Зашто сето од секс остари почна, нели? Абе, да се чудиш.
Толку чудно. Па касниш. А сак, што е разлог? А сак, ја ќе ти ga кажу разлог. Сеќаш се ти кад беше купија комшо нову машину за прање лишта, па јам после мораше да купу поскупо од негово. А сак? Е, добро да што сак? После тој сеќаш си се кад комшо беше купија телевизор голем, 6-7 инча, па ја мораше да купу после тој и поголем и поскуп од негов. А сак? Држиш, а сак па сак, што а сак? Па сак пред малку умре на комшу жена. А сак? Заушка. Заушка или паротитис на латински е вирусна инфекција која најчесто ги напада паротидни плюнковни жлезде кои се наоѓаат пред уши, а позади вилицу. Туи негде. Пошто е тој вирусна инфекција, не треба да се третира с антибиотици, него треба да се прати и контролира температура на болнога, а за оток се користи топли облоге. Толку од медицинско тачко на гледиште. Заушка, како педагошко-васпитна мерка од страну на наши родители, е третирана како вакцина против неваспитање, безобразлук и хиперактивност на нас деца. Што порано го примеше дете заушку како вакцину, тој подобро беше за родители и нормално за дете. Само требаше да го чуе глас на мајко ми Коки и да знам дека не треба да кршу туѓу играчку, да отварам туѓи фиоке и да се бесу на лустер. Кај ќе порасне дете, заушка како вакцина проваѓа у форму лепење шамар и тој док уши не почнав да му зуив. Тој е уствари реакција на вакцину. Ајде, здраво, живо? Здраво, шефе. Иде ли работа? Иде? Иде, како не. Што иде, бе? Што иде, бе, све празно, бе? Па ти ништо не си сработаја. Па, размислуј, бе, шефе, за тој не сум сработаја. Колку размислуваш, бе? Много размислуј, шефе. Знаеш, шефе, ја никад не сум био у зоолошко. Па што не саш да те фату за руку, па да те воду за ложка? Па може, зашто да не. Знаеш, сакам да иду у зоолошко да видам мајмуна. Мислим, видеа сам ја оние мали мајмунчиња што стоју на раме, него има ли поголеми мајмуни? Како бе, нема, има поголеми мајмуни, глупост. Има. Колку големи мајмуни? Големи, бе, поголеми, како мене, колку тоа, од прилike тоа. Сакаш да кажеш дека нема поголеми мајмуни од тебе? Не, јас сакам да кажу дека нема да има поголема плата него што е сега. Никад. Па ти па изигравај мајмуна. Значи, овакој, ја би те замолија, друг пат кај доваѓаш каде мене кафану, да не ga доведуеш куќе. Зашто бе, што сметав, оно надвор си седи? Па баш за тоа што е надвор, бе, брат. Жали ми се муштерија дека ги мава на точак. Тоа не е тачно, бе, лъже, бе, тоа. Моје куќе нема точак, бе. И не уме да тера точак, бе. Што ти да тера? Ке проверу ја тој. Па тъй ќе видимо ми чиво куќе точак тера. Ајде, млати, але сипи још по едно. Ајде. Боже. И ми вика, таја аптекарка во аптеку да ти дам
неке таблета за смирење. Ја викам, кој е? Јас сам да ти дам или да не ти давам. Па нека ти даде, бре, кад те запнала, бе, Стојко, што има везе што се дере, може таква на тие работе, бар згодна ли беше, убавка ли? Не убавка, Стојна се вика. И не е тој што ти мислиш, Ставре. Ја бе, нервозну шалтерску службеничку и касиерку може да разберу. Ама нервозну аптекарку не. Никако. По она може да испие што сака, бе, Ставре. А касиерку нервозно можеш да разбереш, викаш, а? Зашто од нашу продавницу тај касиерка знам ја на кој мислиш ти, чуго не да, нервозна, таки брит. Викаше пони твоју господју. Господјо, бре, овие паре с кои сакате ми платите су мокри, тече вода од нима. А она па вика, твоја господја, Боже, се правда. Што да прави жена? Вика, знам, господјо, мокри су, што да праву? Оној мој кад ми ги дава паре, увек рове, плаче. Не е тачно дека сам плакаја. Епа не е тачно кога ти кажуј дека сам плакаја. Завра ти ми се трепавица улегнаме у око и ме глоѓа цело време, па тој слазу стиза, Ставре. За тој и беше у аптеку да тражи нешто за смирење на око. Око? Баце Стојко, око ти ga ништо не смирува. Ја, бре, салте, грудче земја може да ga смие. Боже ме прости, кад дојде време, не сега. А моје око што е видело пред некој дан, туго, не знам дали да ти кажу или не. Па кажи, сакне. Па за твоју господју е видего оној дан у град кад беше, искочи од кладионицу, право отиде у банку. Ба Стојко, тој не е добро. Па не е добро. Па не е добро, па ќе траиш после паре на заем од мене. Де да ти кажу, за добар живот треба среќа, паре и здравје. Ја за тој беше у тој аптеку. Море, промсли што викаш, ба Стојко, јас сак ми текнуе кад гото отиду у град, гледам у последње време ги наредиле све такој. Прво кладионица, па банка, па тек тај аптека ти што идеш. Што си така млитав, скарасте ли го па? Скарава го малко работа, Ставре. Знаеш што е комплексно тоа, Ставре? Женски мозак има архиву у коју ги складира сви подаци по документ, по дневан догаѓај. Разбираш, и кад се скараш тој сега, и зеја, утепате. Ба се Стојко, па ти женски мозок, он само тој има, а мужки мозок има и други работе, бре. Кои други работе, бе, Ставре? Па ти земи, бре, с тие некои други работе, па ти го утепај. Например? Например, лопата, копач, секира, што ти дојде до руку. Ако немаш, ја ќе ти позајм. Само ти... Да ми кажеш, ама поштено. За тебе, сега около празници, што е побитно? Елка или зелка? Елка. Зелка, нормално, киселка. И знаеш што значи тоа? Што значи? Дека си остареја, старо, откад ти збор? Зашто сам остаре? Зашто ти е зелка побитна, мене ми е побитна елка. Која е елка, бе, Драгане? Комшика, многу сакам да го кит. Ова е од десна страна што е. А да се качиш ти на Борче? Борчето е комшију, позади тебе што е, а? Тој? Неќеш, нели? Па што, знаеш? Душа, после одној синоќе, ја цел да не искачам, нигде не иду. Место дека сум заслужија ќе одмарам.
Како ќе одмараш? Не ли идеш на гласање? Какво гласање? Па субота данаска, бе, душа. Данаска само инвалиди гласам. Па после оној синоќа, баш мислу дека и ти треба да гласаш данаска. Скомршина. Неугодан, непријатен осеќај која е реакција на организам на слушнат звук кој од уво директно погаѓа у некоju сиву черија у мозак која е задужена за подизање на сви влакна на тело, почнувајќи од руке, ноге, влакна на тил, оние малецки и други влакна. Ке даду пример. Стругање на стиропор од стаклену површину. Гребање на вилјушко од тањир за време на ручак. Трљање на раѓосани метални површини една од другу. Најжисте ли се? Подигнава ли се влакна нагоре? Тоа е тај осеќај. Мене почне прво да ми е мука. Појде ми жмарци по снагу, ако е овој снага. Фати ме напад на панику и на крај удру едно здраво чешање. Појдерит из комршина га поставља како прашање оној што ги произведуе сви тие иритирачки звуци. Мој одговор би бија вулгаран и срамотан или пцовка на нашки. Па све поред. Ичне уму да виду у последно време, Не е нарно. Глупост. Па кад си ги последни пut избришајаве тие тегли, гледа какви су. Никакви, земи избриши ги, па ќе видиш така како ќе видиш. Што збориш, бе? Редовно ја бришу наочаре, бе. Барем еден пут месечно ги избришу. Ама не е до наочаре. До знање, разбираш ли ме, човеку? Што бе до знање, демек не уму да виду. Ајде бе глупости. Не су глупости, бе. Беше и вчера ночно. И? И? Вика ми човек. Нема да е лошо ти барем азбуку да го научиш, па после да дојдеш да видимо дали видиш. Да видимо дали ќе видимо, Тако Да. искаш. Тако искаш. А ти цел живот тие тегли ги носиш. Абе, ти му вика не видувам, па. Ајде, ја ќе те вода, ај. Полака. Само полака не си. Секи си. Што предремаш? Цел ден такој предрема, види. Тремо, спие ми себе, Ставре, не сам спаја цел ноќ. Зашто? Зашто? Откуде ја знам зашто? Синоќ бе, таман да заспию, не доваѓа сон на очи, не доваѓа и гота, па си викам, што да се прави, мајка? Број овце. Па броја, почна ги. Што почна ги бе? Број, оние овце, таман последња проваѓа ми вика Савајле, добро јутро, ме. Па ти морали бе па да ги броиш, да ги број мајку му. Па што да ги право бе? Пробај нешто друго, од кое знам, направи ги нешто друго. Пробај ли си да ги стрижеш едно по едно? Како не сам пробаја, и тоа сам пробаја. Да ги стрижеве, не ги број, ке ги стрижово, да виду дали ке заспiju. Прва, друга. Стрижи, ама насред стадо, ова ми се погоди. Они су мако, знаеш како е, незгодни су, разбираш, треба некој да га држи. Помош. Па помош. Повикај пријателја, бре, зашто сме комшија, ќе се помогнемо мајку му. Ајде бе, Ставре, усред ноќ, па тебе ке те буду. Зашто ја не може да заспiju? И па не заспiju до Сабајле. Па добро, ти кад спиеш? Никад. Сабајле таман да дремну, да ми се заквори в очи, он аларм. Разбуди ме. Што те разбуди? Аларм, Ставре. И тоа ли имаш? Боже, што си модерен, би најпокраво и младу жену. У наше време на аларми се буде смо. Оди таму, кај ќе зарика сва петли Сабајле бетер од магариња, тачно у 5.
Свако сабајле промажај нема. Свак ден, неделја, 2-3 пакат ни досади ми 1-2 аларма и изедемо преку неделју. И што сак ја да работу да једу аларми, нели? Нервозан сам, бе, Ставре, многу се нервирам за тој не може да спиу. Почнамо у последњо време да не го слажемо с невесто. У последњо време он не го слажае. Ми со мојото цело време не го слажемо по ништо. Што греши стајка сак? Па што греши? Прати го ичер, а иди купи ми цигаре. Она купила филтри тутун и лишќиња и трасна стал. Тети, па мотай си. Тако е ли? Полеко се решава тој проблем. Следеќи пут, кај ќе те прати она тебе по улошке, сигурно те прати, идеш ти. Иду ја го купувам. Идеш, слушаш ти се, одлично. Место да го купиш улошке, ти купи 1-2 кила памуки, 20 метра канап, трасна стал и кажи, еве мотай си и ти. Абе, неќу да се карам, Ставре. Сакам да го смиру ситуацију, еве. Од овдекот куде тебе киду на пазар да го купу нешто. Не. Само да потрошиш пара и после од мене назај. За тој немаш, бре. Што ќе го купиш од пазар? Што ќе го купу, знам ја. Она многу сака крушке. Ама предева крушке, сак има само оние крушке, кај ќе го апнеш да звира устав. Што дави тие? Тие. Да не можеш да збориш. Тие да не можеш да збориш. Одлично, баце Стојко. Ако најдеш земи и за мене 10 кила земи, мојата ги обожава, кад нема друго мисло. А најчесто нема и изеде, пола ги изеде. Таман да му затвору уста. Земи 10 кила. Земено. Купија си ми едно сако, а не си ни знае дека си ми го купија. Ај сак барем да кажеш како ми стои. Искрено. Искрено да ми кажеш. Добро ли? Да не се љутиш. Нема да се љуту, кажи ми. Искрено ми кажи. Дебела, тънка, на фацу стои ли ми, струкирано, не. Најискрено. Најискрено да ми кажеш. Бри, ама съм го изтресија другачко ти синоќ. Чули? Ради овој рат што е у Украина, се века поскупне. Све. А најтешко ќе биде со струју. Ја да ти кажу, ај што ќе биде поскупа, многу поскупа, него ќе го нема. И што, ќе мора да штедиме? Ја не можу да штедиме. Па ја не работим. Гледа го он. Не ти збору за паре, ќе мора да штедиме струју. Тој може да штедите ви што плаќате. Ја не плаќам, Бога ми. Уштуман, збуњен, тремарош, уобичаена ментална состојба на редовнога вишегодишњога посетитела на курс за промену на занимање и преквалификацију од едну струку у другу. Уштуманост е потпуно отсутство на смисел за логику и доследност и е резултат на покачување и нагло спуштање на адреналин. Особа која е уштумана сабајле мисли и збори едно. На пладнега све тој негира, а навечер не мисли и работи нешто сасвим треќо. Тај уштуманост или тремар се обично јавља пред некој важен настан. Полагање на испит на факултет, учество на некој квиз, љубавен састанак, просење на девојку. Уштуманост уствари гумица за бришање на меморију.
Устање е да те зафркне у најлош момент и да ти избрише од мозак све што си сакае и знае да направиш у секунду. На студенти ги се блокира мозак кад дојдев најспремни на испит. На учесника у квиз исто кад е пун со знање, а на идуќега младожењу кад треба да каже ке го дадете ли керкови за мене? Трема, уштуманост. Душа, бе, подсети ме овој филм. Кажи поштено, кад си ги имала најубав секс во живот? Сеќаш ли се кад се запознасмо на ден? Душа, бе, па кој може тој да забрави? Епа, едну неделju пред тој. Некој треба да части. Зашто да часту, докторе? Како зашто да частиш? Има зашто да частиш. Твоја девојка е трудна и тој како што гледам с мушко дете. Убаво, на тебе ќе биде. Моја девојка трудна. Да. Ама, докторе, тој не е могуќе. Ама јас стварно пазеше. Абе, гледај, ја веруј дека си ти пазија. Ама могуќе. Тој ти е синко како саобраќај, разбираш ли? Возиш, оттамо ти не иде некој, ти го пропуштиш. Предност. И ете. Тако повише гори, остави. А ти мора да покажеш кој е глава у куќу, бе, Ставре. Удари еден пут со струку, остал како мене што ми удари. И кажи ке биде како ја што ке кажу. И готово. Како тебе? Или се договарајте. Па договарамо се. У последно време се договарамо. И што се договористе? Па убаво се договоримо еден ден она да пазари у продавницу, друг ден ја да пазари у продавницу и сок ни е супер. Сега, еден ден се и само једе, а друг ден се само пие. Ма што пие се, бре, баци Стојко, лока се. Тоа ти ја изна купу пиење, купу. Убавиња. Среќа по оние овце што ги чува со животињеве, а не пие животиња раки. Не пие. Души од мојата не пие. Прав си, бре, се Стојко, да знаеш, према тебе, значи, у моју куќу само јас сум човек, све друго со животиња. Пошто ја, нели, пинуви по некоју. Гледај, убаво е по една чашка ракија да се пие ради циркулација. Знам. Ама ти пиеш по 7-8, бе, Ставре. Па пию. Ја знам дека е една добра за циркулација, ама и мене ми е, бре, тој кажа доктор. Само што ја тие други не ги пiju за тој, него за нерве. Гледа ти кажу, ти многу стануеш рано, нели? Ако е рано рани, има повише време да се нервира. Цел да. Него гледам те ја тебе, ти не си ми цел да нервозен. Кад се враќаш со овце назад, ечи музика од транзистори, пое. Ето, да. Ама поднапиен си малко. Малко, да. Од тие 7-8 за нерве што сум и да малко се расположи, бре, се Стојко, па ке ечи, нормално, так ми мене и све едно, што год пуштим на тој транзистор да слушам. Ма ја, бре, кад сам поднапиен, мене временска прогноза, бре, може да ме погоди. Па, добро, оца, бајле ли го почнеш? На, бре, се Стојко, како рано са бајле, ке почну и јок. Негде коле 5, која... Ама и так не би ја. Него баш так почнав да ми се јављав 2 гласа што ми збори. Што збориш и што ти вика? Па ја ништо не збору, тој прв вика
Ставре, отвори тој ракију што го носиш у унутрашен джеп, потегли малце бре, потегли. Добро, а онај друг глас? Он чути углавном некој време тики-тетига после, тој еве га и он вика, ти Ставре, глув да не си, чували ти што ти збори, потегли, ја што да правам? Па добро бе, а кој ги чува тие овци? Па кучови како кој? Па зашто бре ја ги рану тие кучови, гледа колики би дава на шарпланинат. Па и немачки овчар што го чува. И немачкого овчара имаш? Не знаеш, па има кога нема. Чека смо куде njega бре. Ти беше тој ми се кажуваја дека си бил у Немачко. Бија сум како не сум био у Немачко ја. Одлично, мора да знаеш да се не распитуju по институcije. Ако земемо пример некој да има немачкога овчара, оригинал да е. С папири, све докажено, нели? Добро. Сега прашање ми е, дали може тај негов газда такој некако да се дошлепа и он до некои папири за работу, да пример, у Немачко? Евентуално пасош да е. Што отсоцкаш, па ја не прашуј за мене, мајко му, за другара еднога он ме прашува. Сак лъжеш. Па ти немаш другари, бе, Ставре. Па ја да не сам, нема кој да те опцуе, бе. У гаражу. Ти да ме опцуеш, па што ме пробаш да ме опцуеш, бе? Па да видиш кој ќе си проедеш. Он ќе ме пцуваја у мој гараж. Еј, докле ќе овој свет, Боже мили, прости Боже. При најавата споменав сакање, љубов, да. Потрошени флоскули, уште пред декади кажани, водете љубов, а не војна, ги има многу, ама за жал ретко се практикуваат, само онака ќе ги изустат, а потоа не ги сваќаат сериозно. Љубовта пак ми е поврзана со жената, секогаш. Не знам зошто, но таа ми е синоним за љубов. Никако машкото да ми биде, нели, нормално е малку, иако за некои до пред некоја година беше ненормално. Ама сега нормалното пак си стана нормално. Сака жената, умее да љуби. Или се сака. Знаете, може би затоа поврзувам. Ама сеедно, важно е да има сакање. Сега. Да сакаат така, кој што не сакаат и политичариве, и има да ја биде држава за 5 години. Само едно ме мачиве, ако толку ние се смениме, нели, ако сакаат они, а ако не сакаат они, ќе доведеме некои нови. Еве, жените нека бидат политичари што ќе не водат напред. Треба да пробаме со жена премиер. Еве, добивме председателка, ајде да не давам оценки, но еве, жена премиер, може би навистина ќе биде новитет кој ќе не однесе малку подалеку од сега. Малку да скокнеме. Ама велам, ако промениме толку многу, сега ќе треба пак името да го менуваме. Пак да го менуваме. Не смееме тоа с Македонија. С Македонија. И добро, с Македонија. Како пази Македонија. С Македонија. Како да се викаме тоа? Швајцарија. Зошто да не? Што? Зафатено било? Па што? Па и Драган било зафатено и тоа неколку илјади пати кога сум се родил, пак куми пак така ме крст. Абе, слушај, ако сакаме ние, како сакаме, така ќе се викаме. Кој што ќе ни кажеме? Кој? Има некој? А не с Македонија, с Македонија. Не, и никој не може да ни каже дека не може да ве дружиме и вас, ние, во следниот викенд со нова епизода и со нашиот покровител Државната лотарија и нивните бројни игри во вид на гребки, секако главната игра Лото 7, пак ќе ве потсетам, над 70 милиони денари, фантастична премија ако успеете да погодите 7 од 37. Игрите одговорно, тоа постојано го потенцираат надлежните од Државната лотарија, а подарете гребка затоа што тоа е модерно и усреќете некого да ви биде благодарен, подарете Instant Loss во кој се кријат, во кој или кој има преку 10, таму се кријат потенцијално големи добивки како стан, автомобил или вредна парична добивка.
Ние нормално ќе ви подариме нова емисија заедно со нивно и со млечните производи од Бучен Козјак, Алфи Техноцентар во Скопје и Куманово, чистите детергенти од Арис и незаборавните моменти и спомени во комплекс Етно село Тимчевски и нивниот ресторан Еден. До тогаш нема љутиш преку репризи на сите социјални мрежи како Facebook, Instagram, TikTok и YouTube. Гледајте и уживајте ако па нешто интересно и насмејте се. И останува она само како за крај. Видете, ако нешто случајно ви останало од платата сега, на крај на јануари, тоа може да значи само едно. Само едно. Тоа значи дека нешто не сте платиле. Сте заборавили. Ајде, чао!